Две лица на возраст од 40 и 64 години од Штип приведени за издржување на затворска казна. На 4. јули 2024 година во 12 часот и 15 минути на улица Железничка во Штип, полициски службеници од секторот за внатрешни работи Штип го привеле МП 40 години од Штип, а во 13 часот на улица Ваташка во Штип го привеле и БД 64 години. МП бил баран со писмена наредба од Основен суд Штип за издржување на затворска казна од една година поради неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги и психотропни субстанции. БД пак бил баран со судска наредба за издржување казна затвор по член 235А за кражба на електрична енергија, топлинска енергија или природен газ. МП и БД биле спроведени во казнено-поправната установа затвор Струмица за издржување на казната.